Во општество кое е прилично конзервативно и затворено на тема сексуална едукација, сексуалното образование во училиштата е се уште табу. Постои сериозен страв кај родителите, но дали е тоа случај со надлежните институции и колку се подготвени тие да го имплементираат? 25 минути истражува кои се придобивките од овој тип на едукација за децата и родителите, но и зошто постојано опаѓа квалитетот на образованието во земјата, наместо да се подобрува. Ненасилство, прифаќање на себе и своето тело, почит кон другите и емпатичност кон различностите. Ова се дел од причините за кои се залагаат спроведувачите на пилот програмата за воведување на сеопфатно сексуално образование во формалното образование. Сексуалното образование е важно затоа што се докажало во многу наврати, особено во државите кои многу одамна го имаат препознаено како важна тема, дека и тоа како влие позитивно на благосостојбата и здравиот раст кај младите и адолесцентите. Ние оваа програма ја работиме повеќе од 10 години само како неформално образование, застапуваме за темите сексуално и репродуктивно здравје веќе 20 години. Тоа што до сега го имаме видено на терен е дека дефинитивно младите, тоа го кажуваат и бројките, ние многу сакаме да веруваме и да се подпираме на бројки, сакаме исто така на емпириски податоци, а се до сега не укажува на тоа дека младите кои навремено се информирале за темите од областа на сексуалното и репродуктивно здравје и права, се млади кои се посигурни во себе, во своите избори, млади кои знаат да препознаат кога треба да побараат помош, поддршка, млади кои навремено идат на гинеколог, уролог, дерматовенеролог. Едноставно млади кои се свесни за своето здравје, а како се освестени за себе, така стануваат и поосвестени за своите врсници, за своите партнери, за своето најблиско семејство, пријатели и околината воопшто. Елизабета Ивановиќ, училишен психолог со повеќе годишен стаж, објаснува дека семејството, семејните вредности и семејните односи многу често служат за различни манипулации од идеолошка и политичка природа. Затоа според неа, ССО е повеќе од потребно училишните клупи. Темите во оваа програма се навистина допираат до сите нас, односно не се темите само во однос на сексуалното образование, туку се темите точно она што во периодот на адолесценција треба да се внимава кај децата. Значи, оваа програма е прилагодена спрема програмата од УНИЦЕФ, значи спрема високи стандарди, не е туку така направена, која содржи 7 различни теми и сите тие теми допираат одредени различни точки. Аз можам и да ви ги напомнам темите, значи тоа се род, значи родови норми, равноправност и така натаму, потоа тело, слика, изглед за себе, потоа одиме со сексуално и репродуктивно здравје, па имавме понатаму врски, една многу битна тема врски, каде што децата се учат на многу важни работи, сексуалност, исто така насилно однесување, превенција од насилно однесување општо и во однос на врските, како ние се поставуваме, токму тоа што вие го кажавте, дека сме едно прилично конзервативно и затворено општество кое што се уште се расправа со митови, со стереотипи и предрасуди, и секако последната и многу важна тема, оној граѓански аспект, односно каде се може да се обратите доколку сте вознемирени или доживувате некакво насилство, и уште еднаш да се тие сите видови насилство да се помина, затоа што ние не точно диагностицираме што е насилство, докаде треба да се толерира или дали воопшто треба да се толерира било каков вид на насилство, дали е вербално, невербално или сексуално вознемирување, физичко и така натаму и слично. Дали сексуалното образование во земја ќе стане дел од 12 изборни предмети, кои учениците во 9-то оделение ќе може да ги изучуваат во согласно со нивниот родител, се уште е дилема на која се работи да се отстрани, вели Цветковска. Модулот кој го имаме сега како пилот програма е за 9-то оделение. Значи тоа е веќе јасно, таа е пилот програма која заврши клучно со декември 2021 година и таму беа опфатени млади од 4 училишта на возраст од 13,5-14 години, односно 9-то оделение. Секоја држава го прави тоа како што смета, како што мисли дека е најдобро. Ние, тоа е тежината која даваме на програмата и затоа е важно сексуалното образование да освен организации кои се најсоодветни да зборуваат за темите, имаат искуство, да има поддршки од институциите, Бирото за развој и Министерството за образование и наука, затоа што ние не работиме на памет, што се вика, туку работиме со
претходно определена програма, курикулум, насоки кои ги следиме од УНЕСКО, позитивни пракси од другите држави. И ние сме процениле со сите наши искуства и досегашна работа во полето, дека во моментов нашата држава е подготвена за ваков тип на модул. Ваков тип на модул во моментот е изборен предмет. Понатаму, дали ќе биде тоа интегрирано во другите предмети, тоа може да го каже само надлежните институции. Идејата за сега на Министерството за образование и наука е прво да се видат резултатите од пилот фазата, ако има потреба да се направат промени во програмите и дури потоа, како изборен, предметот да почне да се воведува во наставата. Веќе е во тек учебната година, но ќе треба тоа уште еднушка да го разгледаме и очекуваме повратни информации и резултати од страна на бирото, бидејќи тој процес го имплементира и го наблюдува Бирото за развој на образованието. Од нивна страна, дур да заврши учебната година, се уште немаме информации, значи откако ќе ги добиеме нивните првични информации, тоа ќе седнеме и како министерство и да градиме став како понатаму. Паралелно на социјалните мрежи постои поделеност меѓу родителите и дел од граѓаните околу изучувањето на сексуалното образование во училиштата. Иако исклучително висок процент од граѓаните се согласуваат за оваа концепција, која ќе придонесе кон поголема информираност на младите за еднаквоста на луѓето, заштита од насилство и намалување на дискриминацијата, оние родители кои се против сексуалната писменост образложуваат дека тоа е закана за традиционалните семејни вредности. Од невладината Хера, чии прирачници беа инспирација за изработка на материјалите за ССО, појаснува дека родителите треба да бидат спокојни. Ние пред да почнеме со програмава, никако на крај памет не ни беше да влегуваме во нешто за кое претходно немаме доволно податоци. А сите податоци со кои работиме веќе години наназад, укажуваат на тоа дека како децата, така и родителите се подготвени за ССО. Ние пред да пристапиме со оваа пилот програма, направивме истражување над 1000 родители помеѓу албанските и македонските родители, кои ни укажаа бројките дека над 98% од нив сметаа дека нивните деца сакаат да учат за сексуално преносливи инфекции, сакаат да учат за насилство. Кога ги прашавме во фокус групите зошто сакате вашите деца да учат за насилство, затоа што имаме секојдневно предизвик со нашите деца со врсничко насилство или насилство во врски. Едноставно сите теми кои се дел од палетата ССО ги засегаат како децата, така и родителите, зашто неретко родителите не го имаат вистинскиот одговор, или секој родител си го сака најдоброто за детето. Постои ли несогласување кај родителите во однос на овој предмет? Какви се реакциите во јавност? Има ли поделеност? Какви се вашите сознанија? Јас мислам дека јавноста за жал, а најголема колатерална штета од ова се токму младите, има за жал простор тоа малце селективно да го гледаат, бидејќи оние кои беа најгласни против сексуално образование се оние кои никогаш не дојдоа да видат и да разгледаат како изгледа таа програма. За разлика од нив, мнозинството од родители, а јас ви кажав за бројка од над 98% од родителите, истото истражување го направивме и помеѓу наставниците, па таму беше многу интересно што бројките се поклопија, па и 97% од наставниците рекоа дека ССО е потребно. Психологот Ивановиќ говори за методите кои ги работеле. Методите кои што ги работевме со децата не беа методи компјутер, филм и така натаму и слична дискусија, туку беа напротив ролплејки, значи интерактивни методи да развиеме дискусија односно за она што навистина го интересира ученикот, да не наметнуваме ние по однос на дадена тема и навистина треба некои работи ви искусствено да ги поминете, без оглед на што јас сум психолог и тие се искусни наставници, но сепак мора да се поминат. Потоа имавме исто така имавме теоретска обука од кадар од факултетот, значи од други кадри, Николина Киник беше професорката, значи 3 дена исто имавме таква обука, па тековно во текот на годината на неколку пати до март имавме дополнителни обуки и се она што ни интересираше, добивме и прирачник. Меѓу другото во однос ова за родителите. Да, каква беше реакцијата? Ние одевме многу транспарентно. Ние сме училиште што секогаш сме транспарентни, значи посебно во однос на родителите, она што сакаме да го предложиме до родителите и тие треба да го прифатат. Значи во месец април се одржаа родителски средби со сите 3 паралелки во 9 одделение што се сега и на родителите од страна на присутни ние како едукатори кои имавме презентација, беа присутни советници од бирото,
одговорната советничка од бирото беше присутна и беа присутни од ХЕРА. Исто така пред родителските им беа доставени и поред родителските материјали за програмата, за што се работи, до детали објаснат. Самата презентација содржеше се тоа што ви го зборувам, темите, искуствата од надвор, зошто кај нас се воведува, нашите истражувања тука. Исто така родителите на родителската можеа да им постават какви сакат прашања на сите присутни таму, и советници, и тие што нели советниците и реализаторите на програмата, односно креаторите од невладината организација ХЕРА. Сето тоа одеше така, потоа се дадоа согласности и од нашето училиште се формираат две паралелки. Значи од 76 ученици се формираат две паралелки со 30 ученици, каде што ние решивме да работиме како тандем. Значи едниот тандем работеше психологот со наставничката блок часа, а во другиот тандем си работеа другите две наставнички. Накратко кажано, велите дека родителите позитивно малте не реагирале и на вашето образложение, транспарентноста ваша и на содржината. Да, изумив да кажам и ова дека ние одевме на совет на родители, без оглед на тоа што ова е содржина за 9-то одделение, значи тоа изумив да ви кажам дека се предвидува овој слободен изборен предмет што ќе биде со новата концепција во 9-то одделение да се воведе на таа возраст, некако што се зборуваше од помала возраст, значи воопшто никогаш не станало збор, ниту такви индикации сме имале кон ова. Значи, сето ова што го зборуваме тука и на Советот на родители, значи им го кажавме, дури имавме и позитивни реакции од Советот на родители. Македонија каска зад регионот во реформите на образовниот систем и во поглед на сеопфатното сексуално образование, додека во повеќе европски земји овој предмет се реализира на различни начини, некаде како посебен образовен предмет, а на други места како интегрирани содржини во рамките на другите училишни предмети, образованието во земјава е далеко од меѓународните стандарди. Причина за тоа токму се употребата на стереотипите, предрасудите и дискриминацијата. Госпоđo Айрулај, воведувањето на сексуалното образование конечно почна да се имплементира. Може би е предоцна со оглед на современите текови во останатите земји, но вие започнавте со една пилот програма која дава одлични резултати. Значи ли тоа дека ќе од следната година веќе ќе се имплементира и сосема? Да. Прво да објасниме дека ние заедно со невладени организации, особено со невладината ХЕРА, учебната 2021-2022, како што вие истакнавте, почнавме со пилотирање на програмата за сеопфатно сексуално образование и тоа само во 4 основни училишта во Републикава, од кои 2 беа од Скопје, а 2 други беа од Тетово, и при тоа имавме предвид согласно структурата на населението, особено јазикот на наставата во нашата држава, да бидат тоа училишта од рурални, од градски средини, а исто така таму каде што наставата се реализира на македонски и на албански јазик, за да резултатите од имплементација на овој пилот проект укажат на тоа како би продолжиле понатаму доколку сето ова биде дел од образовниот систем. Согласно последните реформи во основното образование, предвидено е да се реализираат од 4-то до 9-то одделение слободни изборни предмети, па предвидено е во наредниот период, согласно евалуацијата од пилот проектот, сеопфатно сексуално образование да може учениците да го изберат како слободен изборен предмет во 9-то одделение, и тоа да се реализира со 32 часа нели годишно, односно со 2 часа неделно, но само како слободен изборен предмет, доколку тој предмет го изберат учениците заедно со нивните родители од палетата на слободни изборни предмети кои што ќе им бидат понудени и да ги изберат учениците од 9-то одделение. Да. Значи тоа се ученици од 14, односно 15 годишна возраст. Да. Зошто изборен предмет? Зошто учениците сметате ли дека не треба да учат, да биде тоа нормален предмет, или пак мислите дека е добро и во другите предмети да бидат сите овие содржини имплементирани и во многу други предмети, не само во еден или во два, како што е во тоа во развиените земји. Да. Примерот со Финска, например. Да, значи кога
Започнавме со имплементација на проектот за сеопфатно сексуално образование во нашите основни училишта, како што и вие рековте, нели ги имавме предвид искуствата од многу развиени земји, но исто така ги имавме предвид и искуствата од државите кои што имаат исто ниво на образование или слично ниво на образование како што е нашето, и исто така направивме истражување и испитување во нашата држава за да го најдеме најсоодветниот начин за имплементација на ССО во нашите основни училишта. И ова би било почеток, предпоставувам. Да, и затоа и при градење на образовните политики, секако дека се обидуваме родовата еднаквост како еден дел од сеопфатно сексуално образование да биде делот и од концепцијата, односно од образовните политики во основно образование, и тоа го преточивме во концепцијата за основно образование со тоа што од порана возраст ќе се грижиме за за да учениците нели бидат посензибилизирани, да има знаења, способности и вештини по однос на родова еднаквост, која што нели започнува интегрирано да се реализира во пониските оделенија, во рамките на другите наставни предмети, и тоа го велиме дека ние реализираме кај учениците трансверзални цели, односно развиваме компетенции потребни за нив за да бидат заштитени, односно да не станат жртви на насилство од областа на сексуалното насилство. Тоа значи дека кога велите да не опфаќа само нели спречување на насилство. Сексуалното образование подразбира всушност сеопфатно некакво образование, и идејата точно која е? Девојките, момчињата, младите генерации да се образуваат согласно нели современите текови, но и да се спречат несакани последици. И имате, предпоставувам, одлични реакции од родителите. Кои се забелешките како би било подобрено ова образование? Кои велите дека имате веќе истражувања? Да, значи ние направивме првична евалуација пред да започнеме со имплементацијата, но исто така направивме и една евалуација пост имплементацијата на проектот. Всушност резултатите од евалуацијата се во тек на анализирање, затоа што нели уште тече учебната година и помина само првото полугодие, и се обработуваат податоците од реализацијата во прво полугодие. Од покрај тоа што нели се прави евалуација со користење на различни инструменти, се користат и различни други методи на евалуација, и една од нив беше тоа што нашите советници од Бирото за развој на образование беа присутни на реализацијата на часовите, и секако го имаме првиот впечаток за тоа кој е начинот на реализација на наставата од страна на наставниците, колку се тие успешни во имплементација на нели целите од таа програма и како реагираат учениците, односно како е процесот на учење на учениците во текот на овие часови. И навистина првичните впечатоци и повратни информации од нашите советници се и како задоволителни, дека има атмосфера на учење и поучување во училниците, каде што се реализираат работилници, а кои што имаат за цел да развијат кај учениците компетенции од областа на сеопфатно сексуално образование. Да. Околу другите предмети, дали и тоа ќе биде имплементирано, ве прашав? Во овој момент, во соработка со ХЕРА и со УНФПА, се обидуваме да развиваме една стратегија за сеопфатно сексуално образование во Република Северна Македонија, и во која што ќе се постават основите на тоа како ќе го развиеме сеопфатното сексуално образование во нашата држава, и таа ќе ги опфати сите можни начини на имплементација и како во општествените науки би требало да бидат заставени. Значи ние ги нарекуваме како трансверзални цели, тогаш кога тие се постигнуваат во рамките на другите наставни предмети, и нормално цели кои што се реализираат во рамките на конкретен предмет, кога тоа е
по примерот на слободниот изборен предмет во 9-то оделение. Доколку прашате во кои наставни предмети, навистина од сега не можам да ви го кажам тоа, затоа што тука ќе седнат експерти од областа, ќе бидат експерти од високообразовните институции кои што се експерти на оваа област и кои што во државата и како дале свој придонес за развивање на ССО во образование, така што заеднички со нашата институција и со практичари, најуспешните практичари од 4 пилот училишта, ќе одредиме начините на имплементација. Дали тоа ќе бидат одредени цели кои што ќе се реализираат во рамките на конкретен предмет, дали тоа ќе биде цела тема во рамките на предметот биологија, тоа и како го имаме, но тоа да го направиме на начин кој што ќе биде насочен кон учениците во центарот на вниманието, нели? Или пак тоа ќе се реализира во рамките на активности во конкретен наставен предмет или пак како посебен предмет, значи ќе имаме неколку начини, но овие се можностите како сето тоа да достигне до учениците и да исполниме нашата цел како институција, односно како министерство да се грижиме за здравјето на нашите ученици. Добро, ви благодарам. Благодарам и на вас. Симјановска, во Македонија сексуалното образование е сериозна табу тема. За разлика од Финска, која е шампион практично на образованието, секогаш на врвот на листите по квалитетно образование. Каква е ситуацијата таму, значи? Во Финска има сексуално образование и тоа е дел од националната наставна програма и е интегрирано во различни предмети, во основните и средните училишта. И имплементацијата на ова образование варира во однос на општините и во однос на секој училиште, бидејќи тука автономијата е огромна и на општинско ниво, меѓутоа и општините даваат автономија на училиштата да креираат своите програми. Дадена е таа генерална национална рамка што е и во таа сексуалното образование е вклучено. Меѓутоа да не забораваме дека Финска е исто мултикултурна земја и тука многу се води грижа за сензибилизацијата на сексуалното образование, токму затоа за да не настанат недоразбирање и проблеми во однос на различностите во перцепцијата на сексуалното образование. И така тоа образование е адаптирано за сите култури овде. И сите деца го следат тоа образование, значи не може дете да не следи, да не учествува во таа настава. И се разбира, тука се сензибилизирани и родителите и сите што се вклучени во образованието во Финска. Но нема посебен учебник, предмет за сексуално образование, туку е имплементирано во неколку практично предмети. Така. Интегрирано образование е овде во Финска, мислам дека еднаш правевме муабети за тоа. Тоа значи дека во различни предмети една тема се обработува од различни аспекти. И тука имате различни теми кои се и на различни возрасти, адаптирано и спрема возраста на децата. Сексуалното образование тука вклучува тело и развој, интимност и самопочит, емоции, различности, разновидност, благосостојба, здравје, репродукција, норми и навики и права. Најмалите деца почнуваат со права и различности и емоции. Тука почнува дискусијата и понатаму како растат ги вклучуваат и другите аспекти и тоа се третира во различни предмети, од фински до општество, природа и општество, тука има, па дури имате и во други, во музика, во уметност, интегрирана настава е, така да од различни аспекти се аплицира ова знаење кај децата. Добро, Симјановска. Целта на ова е да соодветно сексуално образование има возможност на децата да научат да се почитуваат себе си и прво своето тело. И се разбира да се заштитат од несакани действија пред се сексуални. Да. Тоа е цел. Благодарам, Симјановска. Волем.